Дијалогот помеѓу владата и законодавната власт треба да се случува во собранието. Нам не ни треба дијалог на теферич. Второ, во собранието парламентарното мнозинство има мнозинство и во Комисијата за надворешна политика. И доколку владата оцени дека разговорот за македонско-бугарските односи содржи одредени информации од строго доверлив или карактер на државна тајна, можат слободно тоа да го предложат и сигурен сум дека според деловникот ќе им биде удоволено, впрочем, како што беше тоа и во јули 2017 година, кога се разговараше за предлог договорот тога за добрососедство меѓу Македонија и Бугарија. Затоа е многу чудно што власта избегнува да биде дел од расправата на Комисијата за надворешна политика, каде што пратениците од владеачкото мнозинство имаат мнозинство и во самата комисија.